Јавното обвинителство е оној орган кој што е надлежен да постапува во овој дел од истрагата. Истрагата во делот на полициските службеници кои што се спроведува од страна на Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал сѐ уште не е завршена. Така да, тој е тој кој што е доминус литис во рамки на целокупната постапка и тој е тој кој што одлучува за, нели, преку судските органи за статусот на полициските службеници во рамки на нивното функционирање во Министерството за внатрешни работи, ако ме прашувате во тој дел, нивниот статус е замрзнат, односно они во рамки на овој временски период ќе бидат оддалечени од вршење на функција во рамки на тековното функционирање на Министерството. Родителите, ова го имам кажано многу пати, само ќе го повторам, имаат право да бараат одговори од институциите, институциите се должни да дадат одговори на сите прашања. Сметам дека она кое што требаше да биде сторено од Министерството за внатрешни работи како институција е сторено во рамки на целокупниот овој изминат временски период. Сметам дека и покажавме на македонската јавност и на македонските граѓани дека можело и поинаку да се работи него претходно. Покажавме дека може да се работи неселективно и покрај сите обвинувања. Покажавме дека можеме да имаме еден нормален пристап кон работите и покрај сите обвинувања од страна на опозицијата. И покажавме дека без оглед на име, презиме, без оглед на кој инволвирал, кој бил близок со кого или кој не бил близок со кого, дека Министерството за внатрешни работи знае да постапува професионално и никогаш, никогаш нема да дозволи за оној за кој што има докази, за оној кој што има основи на сомнение доведени на одредено ниво, да не процесуира постапка. Тоа го докажуваме на дело, не знам по кој пат, во рамки на мандатот на оваа влада. И ќе продолжиме да го потврдуваме и во иднина.